Добар ден, драги гледачи! Добро дојдовте во Македонската кујна. Денеска ќе покажеме како се прави спањак. Спањакот е многу здрав зеленчук, кој се употребува многу во нашата кујна. Причината е дека има многу витамини, има фолна киселина, а најважно е дека има железо во него и тоа е голема помош кога се јади спањакот за анемични луѓе на кои крвта им е слаба. И се вика дека со спањак секогаш да се употребува малку лимун, затоа што витаминот С од лимунот овозможува да се апсорбира железото во организмот. Значи, спањакот се готви на разни начини. Денеска ќе покажам како ќе го сготвиме со малку оривче и со јајца. За да почнеме да го готвиме спањакот, треба тука во загреано тенџере да ставиме неколку лажици масло и да ставиме една голема главица кромит издробена. Ќе го испржиме убаво кромидот да се зацрвени, да добие убава боја. Можеме малце вака да го покриеме малку, да се подпржи и на него ќе додадеме малку орис, само половина чаша, и исто така ќе додадеме сол, пипер и други мироди кои ни се потребни. Еве сега, кромичето се зацрвенува убаво, како што гледате, и се разбира оризот кој е измиен предходно, ќе го додадеме на кромидот и малце ќе го подпржеме со кромидот. И сега на сето тоа ќе му додадеме едно лажиче, рамно лажиче сол и едно лажиче зачин. Исто така малку црна пипер, половина лажиче и половина лажиче црвена пипер. Ќе го измешаме сето тоа убаво. И на сето тоа ќе му го додадеме спанакот, кој е три пати измиен. Овој спанак е многу убав, е млад, и на младиот спанак не треба да му се сечат рачките, затоа што се многу кревки. Како што гледате, тука имам многу спанак. Всушност имам околу 700 грама спанак, или 24 анци. И овој спанак го имам измиено три пати во полн синк со студена вода, за да излези нели малку земја што секогаш има во спанакот. И овде кашо ми падна, овие ќе ги фрлиме. И сега, бидејќи се наполна тенџерето, нема ниту да го мешам сега, туку ќе го покријам малку да се здуши. Само 2-3 минути сака да се здуши малку, потоа ќе го измешаме, ќе ставиме малку водичка и ќе го ставиме во тавата да се печи. Еве, драги гледачи, гледате колку слезе спанакот што го оставив само 5 минути да повари со оривчето. Беше полно тенџерето и остана само на дното. Еве, го ставивме во тавчето и се вака ќе го расшириме малку ни ставчето цело, како што гледате, кромитчето, оризот, се се гледа. И јас ќе му ставам сега уште малку водичка, вака во тенџерето, да го дособериме цел ориз. Оваа вода е варена, топла. И ќе го ставиме да се печи на 400 степени или на 375 степени за половина сат. Еве вака, најдолу ќе го ставиме за половина сат да се печи. После половина сат ќе ви кажам како ќе го завршиме готвењето на спањакот. Драги гледачи,
спањакот повари околу 30 минути. Сега ќе го извадам. И пред да се сготви, ќе скршам јајца колку сакате. Можете да скршите 4, 6, спрема колку луѓе ќе јадат. Оваа тава, јас мислам, за може да се сервира на 4 до 6 луѓе. И ќе скршам јас 6 јајца. Вака ќе си ги скршам убаво до сгора, над топол спањак кој вари. И последното. И ќе вратиме тавата назад да се подпечи уште 10 минути колку јајцата да се испечат. Ете така. И сега ќе извадиме печената тава со спањак која е направена. И ете како изгледа готов спањакот. И ова, драги гледачи, е многу вкусно јадење. Се сервира обично со кисело млеко и вака ќе си пресечете една коцка со едно јајце, ќе го ставите вака и многу е вкусен спањакот кога го сервираме со кисело млеко. И вака на страна ќе ставиме една лажица или две кисело млеко. Пријатен ручек и довидување до следниот пат.